Добро вечер. Кот истражуваше. Зошто две до три туристички агенции со години ги набавуваат авиокартите за речиси сите институции во државата. Наплаќаат 0,01 дени за услугата, а во ниту еден тендер нема клаузула дека треба да приложат и по која цена ја набавуваат картата од авиокомпаниите. Стопанската комора за туризам на Македонија има иницијатива со барање за ревизија за економски неодржлива понуда. Така ги нарекоа понудите на своите колеги кои со години го држат пазарот со авиобилети за институциите. А од истите агенции купувале карти и обвинителството и СЈО. Најчесто Министерството за правда е клиент, но таму повеќе патуваат екстрадираните криминалци. Во минатото продавени се нереални карти со цена и до 6000 евра, а МВР откри дека биле фаворизирани одредени туристички компании во владата, иако рамковната спогодба тоа не го дозволувала. Генералниот секретаријат ја смени оваа политика. Сега се во игра 6 фирми за продажба на карти, но во тендерите на секоја државна институција се дозволува повторно избирање на две исти компании. Кот истражуваше како е можно да имаат овие агенции економска исплатливост со цена на услуга од само 0,01 дени. Најубавото патување е патување на државна сметка. Оваа шега некако се одомакинила кај нашата администрација. Со смената на власта, јавноста дозна кои функционери сакале повеќе да јадат, пијат по кафеани на државна сметка, а кои повеќе милувале да патуваат, купувајќи и скапи авиобилети. Пред две години, Генералниот секретаријат на владата побара од Министерството за внатрешни работи истрага во врска со три случаи за сомнителни резервации на авиобилети од страна на владата на Груевски. Постоја сомневања дека незаконски биле исплаќани огромни суми од буџетот за карти кои чинеле 5 и повеќе пати од реалната цена. Исплаќани се суми од 5 до 6000 евра за авиобилет. Иако постоела рамковна спогодба за избор на авиобилет од повеќе понудувачи, владата на Груевски фаворизирала само една туристичка агенција, на која и се исплаќани и нереални суми. Тоа се случувало од 2014 до 2017. МВР направи истрага на документите во СОЗР и целата документација како предмет е доставена до јавното обвинителство. И толку, тука завршува работата. Во меѓувреме, секретаријатот на владата го смени системот за набавка на авиобилети во согласно со рамковната спогодба, во која се неколку туристички агенции, а се купува карта по принципот на најевтина понуда. Буџето за авиобилети, одреден во 2018-та, е 345.000 евра. Но ова не беше поука за институциите. Кога КОТ почна да истражува кои туристички агенции ги добиваат тендерите во последниве години, откривме дека се две до три. Првите две се подолго на пазарот и според изворите од оваа фела, веќе 10 години успеваат на тендериите да се пробијат со најниска цена. А цената е фантастични 0,01 денар за така наречената туристичка услуга на агенцијата. Најчесто тендерите со ваква минимална цена за услуга ги добиваат туристичките агенции Атлантис од Струмица и Фубула Травел од Скопје. Бидејќи економски неодржлива оваа цена, агенциите, членки на Стопанската комора за туризам на Македонија, имаат иницијатива со барање за ревизија на ваквата понуда. Најспорен дел, или она што ние го разгледувавме зошто е тоа така, е да стои најниска понуда. Значи, најниска понуда, тоа е услуга која што се наплаќа за издавање на билети.
Таа услуга во нормални услови, кога туроператорите набавуваат билети или купуваат билети за секојдневна употреба, односно на сите потрошувачи, е од 10 до 30 евра. Меѓутоа, во сите тендерски документации, односно во условите за да бидете дел од тендерите, во таа најниска понуда, ние забележавме дека таму имаме да се достави понуда на ден тој. Тој е со вкупна цена на понудата од 0,0 денари. Секој кој работи во авиобизнисот ќе знае прописите за купување на една авиокарта. На цената на авиокартата стои. Вкупната цена на картата во која стои така наречениот тикет сервис чардж, ова го наплаќа секоја компанија, но не и во Македонија. Ако во нормални услови, таа услуга е од 10 до 30 евра за набавка на билети, каде е економската оправданост на овие услуги со 0,01 денар? И колку да не знаете, мислам, кога ќе ја видите разликата во нормални услови на бавката и ова, тогаш се прашувате во што е добивката, односно не мора да биде добивка, во што е улогата на овие, значи туроператори или туристички агенции кои што се нафатиле за овој вид на услуга да има 0,01 денар како провизија. Овде законот дозволува да се пријавите на тендер и да понудите услуга која чини само 0,01 денар. Со тоа овие две агенции го почитуваат правилото на тендерите да нудат најниска цена. Секоја агенција што продава авиокарти мора истите да ги купи од авиокомпанијата преку така наречениот систем БСП, кој е всушност глобален интерфейс за туристички агенции и авиокомпании за пристап до јата планот за планирање и порамнување. Кога го имате првиот БСП, вие мора да платите. Значи, однапред, мислам, кога ги купувате билетите, вие ги платите. Оно што е симптоматично е дека парите кои што треба да ги добиете од институцијата за билетите се 60, а имаме сознание дека тие се и до 90 дена. Значи, вие треба сите тие средства да ги дадете наеднаш, а при тоа да одите со 0,01 денар како провизија за услугата. Втората предност на двете агенции, кои речи се редовно ги добиваат тендерите за продажба на авиобилети на државни институции, е што најчесто се меѓу првите пријавени непосредно по објавувањето на тендерот. Па така има случаи кога и во рок од 15 минути успеале да го видат тендерот и први да се пријават. Па ако некој се жали дека евентуално има иста цена на услуга од 0,01 денар, тогаш ќе загуби на тендерот, затоа што овие агенции пред него стасале да се пријават. Тие имаат најверојатно некој систем натрешен. Сега не знам дали ми е електронски или било каков. Меѓутоа, од она што го имам како сознание од самите членки, дека и тука има некој вид манипулација и во системот. Е сега заради тоа ние бараме да ни се достави, односно целосна контрола. Значи да ни се каже, односно институциите да кажат зошто е тоа така, зошто се повторуваат истите, зошто се оди постојано со таа 0,01 ден, кога знаеме дека економски не е оправдано. Разликата е огромна, мислам, и сомнежот е огромен. Само цврста контрола, мислам, дека треба да има. Сето ова ја загрижува Филата. Според нив создадена е нелојална конкуренција и веќе една деценија најголем број од туристичките агенции што продаваат авиобилети, а конкурираат со цена за туристичка услуга од 10, 15 или 30 евра, го губат тендерот. Кот се обрати до двете компании кои најчесто ги добиваат авиокартите за институциите Fibula Travel и Atlantis. Ги поставивме сите прашања и дилеми. Од Fibula добивме одговор. Цитирам. Вашиот интерес се однесува на деловни прашања кои го надминуваат јавниот интерес. Не гледаме зошто фактот што нашата цена е конкурентна и поради тоа имаме успеси во работењето представува посебен интерес, имајќи предвид дека Fibula не е ниту единствен, ниту ексклузивен добавувач на авиобилети на државните институции. Ако го впишете името на Fibula Travel на пребарувач од Google и до него напишете тендер, се гледа дека тој добил неколку тендери од државни институции во изминативе години, но и во времето на ВМРО-ДПМНЕ. Оваа фирма во 2011 година за 21.000 евра купи две државни парцели во Охрид со јавно надавање преку Министерството за транспорт и врски. Цената по квадрат беше 1,2 евра, а најавата беше дека ќе се градат хотели кај Билјанини извори. Агенцијата под концесија го зема и хотелот Изгрев во Струга.
Повеќе одговори добивме од струмичката фирма Атлантис. Собственикот на ова друштво за туризам е собственик и на Атлантис Инвест Груп, што се занимава со градежништво. Фирмата изгради станови во Велес, има и мотокрос клуб. И тие велат дека не се единствените понудувачи кои учесуваат на тендерите со таа цена. За економски неодржливата понуда за агенциска услуга од 0,01 денар, велат дека од авиокомпаниите добиваат посебни бенефиции. Како туристичка агенција добиваме дополнителни бенефиции и инцентиви за секој продаден авионски билет од страна на авиокомпаниите, како и преку резервацискиот систем одделно од ТСЦ, кои ја прават нашата заработка повисока од реалниот износ на ТСЦ. Но во комората велат дека тоа не е можно. Тоа што се дава како стимулација не може да го покрие она што е во билетите, односно при купување услугата од 0,01 денар. Мислам, сомнежот беше најмногу тука, во таа разлика, дали ова што е на системот како билет купено се совпаѓа со она што е фактурирано во самите институции. Доколку е тоа така, тогаш на вистина туроператорите оделе со една, како да кажам, желба голема или излегувале во пресред. Меѓутоа, знаејќи дека од 10 до 30 евра е редовната услуга наплата на вакви набавки, а овде кога одите со 0,01 дени, тогаш е навистина сумнително. Ако заработуваат од наградата од авиопревозот, тогаш ги прашавме и Атлантис и Фибола. Колкав е процентот на така наречената награда? Секоја авиокомпанија има различни пристапи во однос на доделувањето на инцентиви и таргетите. Колку е поголем бројот на продадени авионски билети, толку е поголем износот на инцентиви и бенефиции кон туристичката агенција. Во секој случај, бројот на издадени авиобилети не зависи само од одделот на тендерите, туку и од продажбата на собствените програми. Стимулациите или оно инцентив систем не може да ги покрие при вакви набавки трошоците кои што ги прават. И тоа се многу мал број на компанији. По толку години и многу томиени тендери со 0,01 денар за работувачка од агенциска такса, Фибола и Атлантис навистина може би станале најголемите продавачи на авиокарти во Македонија. Државата им го возможила тоа. На некој начин, тие држат монопол во продажбата на авиобилети за институциите. Од 2017-та на тендерите се појавува известна New Ways of Travel, туристичка агенција со адреса на булевар Климент Охридски 30. Оваа туристичка агенција е на истата адреса со EDS Energy Delivery Solution, EDSDO. Фирмата со која управуваше вице-премиерот Кочо Ангјушев, но откако е на функција со неа, од 2017-та управува друг. И оваа агенција понудува на тендерите 0,01 денар за агенциска такса. Упативме прашање на официјалната имейл адреса на New Ways of Travel, но не добивме одговор до изработката на оваа емисија на код. Не успеавме да дознаеме колкав точно процент држи Фибола и New Ways of од пазарот, но Атлантис, правдајќи се дека не се точни информациите оти прва истасувале секогаш на тендерите, ни кажаа дека од сите објавени постапки во областа на авиобилетите имале успешност од 27%, што всушност и не е мал процент. И премиерот заев понекогаш лета со нив, бидејќи се една од туристичките агенции кои продаваат авиобилети и за владата. Негираат дека имаат поврзано со него како струмичани, а премиерот пред неколку дена се пофали дека лета во економска класа. Но тоа се случи само затоа што се расипа владиниот авион. Според тендерот на владата за авиобилети, секретаријатот побарува авиобилети од економска и бизнис класа, а бара бесплатно користење на аеродромскиот VIP клуб секогаш кога патникот лета со бизнис. Вака летаат функционерите и државните службеници. Со истата агенција Атлантис летаат и државните ревизори. Оние истите кои всушност треба да проверат колку е реална цената на чинење на авиобилетот со кој патуваат и како е економски можно некој да се откаже од заработувачката. Карта во еден правец имаат криминалците од земјава кои избегале во странство, а за кои е одобрена екстрадиција. Од некоја од европските метрополи до Скопје. За нивното враќање потребно е до дестинацијата да отпатуваат минимум уште 20 службеници, од тука од Скопје до аеродромот во некој од земјите за да ја спроведат екстрадицијата. Тоа се вкупно два повратни билети за службениците и еден во еден правец за криминалецот кој се екстрадира. За сите авиокарти плаќа Министерството за правда, кој е надлежно за процедурата за екстрадиции. А Министерството распишува тендер за набавката на авиокартите на кои конкурираат туроператори. Во последниве години ги добила струмичката туристичка агенција Атлантис.
Таа на неколку последни огласи кои можат да се најдат на бирото за јавни набавки имала најповолна понуда со 0,01 денар добивка за себе. Чудно, но вистинито. Со месеци и години агенцијата ги набавувала картите за екстрадицијата на криминалците, откажувајќи се од единствениот ќар за услугата. Последниот договор е од пред 18 денови, а тој е потпишан од заменик министерот за правда Оливер Ристовски, собственикот на агенцијата Атлантис Сашко Дончевски. Тежок е околу 75.000 евра на една година, а ќе важи по истекот на претходниот, чија важност е до август 2019-та. Но нашто интересно во него е што висината на наградата за агенцијата ќе чини исто така само 0,01 денари за резервација на билет во Европа и 0 денари за интерконтинентални летови. И во овој договор Атлантис всушност се откажало од ТСЦ-то, што единствениот ќар што би го имала. Откако код ги побара фактурите за авиокартите, Министерството ги достави. Таму има многу имиња на екстрадирани, но и многу линии на кои се патувало од 2017 до 2019 година. Вкупно, картите што ги платило Министерството за екстрадициите во тој период го чинеле околу 230.000 евра. Но тоа барам според фактурите не дало ниту денар награда за агенцијата Атлантис. Напротив, според фактурите добило и попуст. Таму пишува дека е одобрен по тендерската документација. И тоа случајно или не во износ колку што чини обично едно ТСЦ, 1859 денари. Во графа за окружување всушност е впишано 0,01 денар, или онолку колку што во договорот пишува дека ќе изнесува ТСЦ-то. Ова е, например, фактура од мај годинава. Се летало од Скопје до Сараево преку Загреб. Набавени се два повратни билети за полициските службеници и еден во еден правец од Сараево за Скопје за човекот кој требало да биде вратен во земјава. Впишана е цената на повратната карта – 34.481 денар, а од нив е одземен попуст – 1859 денари. Па така, конечната цена, која за еден повратен билет ја платило правда, е 32.621 денар. Но ако се погледне договорот кој Министерството го има со агенцијата, никаде не е спомнат попуст. Таму е впишано само дека агенцијата ќе има заработка 0,01 денар. Сега познавачите со кои контактираше код прашуваат дали цената на картата која ја пишува на фактурата е реална, дали агенцијата сепак набавува поевтини карти, а на институциите им ги продава поскапо, а дури им прикажува и дека им дава попуст. Например, ако е 100 евра билетот, фактурата која што треба да биде доставена е на тие 100 евра компанијата да има еден дени. Меѓутоа, институциите не ја прават таа контрола да видат дали компанијата ја купила таа карта, односно тој билет по 100 евра, и дали фактурата што нив им е доставена за тој лет е на таа цена. Значи, ние тука ја бараме, тука е сомнежот и тука бараме да се спроведе контрола. Код го праша и Министерството за правда, дали некогаш се посомневале во толку малата заработка од набавка на карти која ја има агенцијата, која ја одбрале и дали сметаат дека таа е реална. Која е заработувачката на агенцијата, Министерството не може да цени. Од причина што, ако понудувачот редовно и навремено го реализира исполнувањето на обврските од договорот кој произлегува од спроведената постапка за јавна набавка, ризикот поднос на имање или немање на заработувачка си го прифаќа понудувачот. Но правда и преку неа екстрадиционите криминалци не се единствените кои се редовни миштерии на Атлантис. Државната ЕЛЕМ веќе неколку години исто така ги користи услугите на струмичките оператори за набавка на авиокартите. Код и оттаму доби 6 фактури, што се само дел од сите за сите патувања на вработените во електраните. Тие ги сокриле имињето, но и дестинациите каде што летале. Колку платиле за авиобилети сепак е јавно. Но интересно е што само една од фактурите го има истиот принцип како кај оној од правда. Од прикажаната цена на чинење на билетот како попус се одбиени 1859 денари, а како за окружување се впишани 0,01 денар. Со ова ЕЛЕМ според агенцијата добила и пониска цена на оваа фактура со која се наплатени билетите за тројцата патници. Но на останатите 5 фактури принципот на фактурирање е променет. Тука агенцијата впишала тикет сервис чардж од 1860 денари. На ТСЦ-то минусирала попуст од 1859,99 дени и заокружила на 0,01 денари.
Сова цената на билетот останала непромената. Односно, во овие ситуации институцијата добила попуст, но од 0,01 денар, толку колку што всушност агенцијата требало да го наплати ТСЦ-то. Од Атлантис тврдат дека кога клиентите се сомневаат во ваквите фактури, тие им даваат соодветно објаснување и покритие. Цената се формира согласно пазарните услови и сите агенции ја нудат истата цена. Како што понудуваат останатите туристички агенции, така нудиме и ние. Тој износ е дозволен преку системот ЕСЈН, не е забранет со Законот за јавни набавки и во тендерската документација често е нагласено од договорниот орган дека најниската можна понудена цена може да изнесува 0,01 денар. Фактурирањето е последна фаза, откако договорниот орган ќе избере понудата која најмногу му одговара. Доколку се бара во тендерската документација, се приложува БСП фактура. И оделем се убедени дека условите во договорот се запазени. Сметаат дека износот кој ги искачило Атлантис на првото место за да го добијат тендерот, а тоа се 0,01 денар за ТСЦ-то, толку и го платјаат. И покрај тоа што се впишани подземени на фактурата, сепак сметаат дека за цело време не е променлив. Ништо сомнително не откриле ни во двете обвинителства, и државното и СЈО. Тие не го истражувале случајот, но ги користат услугите на Атлантис. Кот им постави прашање, дали на институциите што истражуваат криминал не им е сомнително да добиваат услуга за нула или за стотинка од денар. На договорот на Државното обвинителство со Атлантис се подпишал главниот обвинител Љубомир Јовески. Склучен е на 20. февруари годинава и е предвидено дека обвинителството може да патува за вкупна цена на чинење на билети од максимум 5000 евра во рок од една година. До сега никој не летал преку услугите на агенцијата, па обвинителството не можеше да обезбеди фактури. На тендерот се јавиле 6 агенции, 4 имале провизија од 0,01 денари, 1 од 600 и 1 од 1860. И тука решавачки биле брзите прсти. Целата постапка за избор е спроведена електронски, при што главен критериум беше најниската провизија на авиобилетот, а доколку повеќе компании имаат понудено иста висина на провизијата, системот автоматски го избира првиот понудувач. Трошоците во форма на провизија за набавка на билетот си ги пресметуваат агенциите понудувачи, врз основа на својата деловна политика, а во конкретниот случај, 4 компании дале понуда со исти трошоци. Дали специјалните обвинители летале преку Атлантис, одговор не добив. И покрај поставените прашања до СЈО станува нејасно како таму е прворангиран истиот туроператор. Но она што е специфично во нивниот договор е дека обвинителката Катица Јанева го подпишала со услов на рака секогаш да ги добива и набавните цени на билетите, а како доказ да се достави копија од оригиналната фактура, но и посебно да се изрази ТСЦ-то по билет и не сме да биде различен од оној во договорот. А во договорот Атлантис на СЈО ќе му наплаќа исто така символично 0,01 денари за услуга. Токму контролата од институциите кои би требало да ги бараат како доказ оригиналните фактури, по кои агенцијата ги набавува картите за еснавската комора, е прв чекор за да се спречи нелојалната конкуренција. Веќе овде ка се оди на нелојална конкуренција. Знаете, нелојалната конкуренција ви оди со ниски цени, со такви работи каде што ве рушат, се и може и на квалитет, и не ви дава да се изборите на пазарот со реалната цена. Вие како институција имате право, или како ревизорско тело представено, до овој БСП систем, значи таму сите компании стојат со код, и неделно кој лет го резервирале, како го резервирале, колку платиле, како платиле се. Е сега, дали овие значи наплатени фактури се совпаѓаат со тоа? Ревизија во институциите, но и од ревизорите, сега бара еснафот. А токму Државниот завод за ревизија исто така е избрал Атлантис за ревизорите да летаат преку низините услуги. Тие не одговорија на нашите прашања. Интересно за код беше што и НБРМ прифатила услуга за 100 од денар, валута која рече си не постои во земјава. Електронскиот систем дозволува така ниска понуда, по Народна банка велат дека добиле две такви, а банката по тоа ја избрала најповолната, на Атлантис. Ако се отвори сајтот на Е-набавки, името на Атлантис па и Фибула, а поново и на New Ways, се меѓу оние кои преовладуваат. Од институциите кои ги бирале има и образовни, и агенции, и општини.
Така, например, Штипскиот универзитет Гоце Делчев и Медицинскиот факултет од Свети Кирил и Методи се меѓу оние кои летаат преку Атлантис. Агенцијата за супервизија МАПАС, но и она за патиште исто така. Град Скопје пак ги има Атлантис и Нью Вейс како партнери, додека пак Агенцијата за странски инвестиции и Народниот правобранител соработуваат со Фибула. Оние кои ги прашавме и ни врати одговори сепак велат дека пресудни биле ниските суми од помалку од 1 денар и брзите реакции на агенциите на тендерите. И додека дел од туристичките агенции се чудат како нивните колеги имаат исплатливост, други високо летаат со вртоглаво ниските цени. Продолжуваме со котна една друга тема. Си позајмувале пари од касата на амбасадата, си отварале лични сметки во име на амбасада, лажно се представувале. Неколкумина македонски амбасадори, наместо по дипломатски активности, станаа познати по кривични пријави и недипломатски гафови. Кај еден од нив, дури е откриен дури и бројач на пари. Никогаш не објаснил зошто му требало во амбасадорската резиденција, иако го купил со државни пари. Досега вкупно 7 амбасадори и дипломати ја почувствувале раката на правдата. Но само еден го вратил она што нелегално го заработил во амбасадата. Останатите или се надвор од државата, или пријавиле дека немаат имот. Најголем проблем е што партиски војници и неискусни административци посакуваат и стануваат амбасадори со очекувања за луксозен дипломатски живот. Но наместо тоа добиваат скромни примања и тргнуваат од другата страна на законот. Миомир Серафинович има повеќе. Меѓу вообичаените амбасадорски инструменти се печат, штембил, пара, дипломатски ноти и телеграми, државни и дипломатски тајни. Кога при ревизија на македонска амбасада во држава од поранешната Југославија било проверувано за што се трошат парите од државата, било откриено дека е купено нешто што воопшто нема врска со дипломатијата. Бројач за банкноти. Како овој што се користи на шалтерите во банка. Бројачот на банкноти е најден во амбасадорскиот кабинет, веднаш зад грбот на дипломатот. Немало објаснување каква дипломатска улога имал бројачот на пари. Но не било само тоа. Поради сомнеж за други финансиски злоупотреби и недипломатско однесување, обвинителството отворило истрага. Ама на крај, кога почнал судскиот процес, било утврдено дека има само пропусти кои го нарушиле угледот на државата, а не можело да се докажува материјална штета. Случајот е постар, а истрагата и процесот трајале со години. Амбасадорот веќе е дома и уште го посетува судот. Тека нешто чкрипи меѓу поединци во дипломатската мрежа која се испреплетува со криминални активности, забележал и синдикатот на дипломатската служба, кој почнал своја истрага пред повеќе години. Констатиравме четворица амбасадори и еден малку сложен систем на колега, кој што малку загоел со тоа. Два проблеми, едниот е дека не ни беше дозволен увид во финансиите на самото министерство, и број два, можевме само од страна да следиме што се случува со самите судски случаи. Меѓутоа, она што значи довршување на случај, наш впечаток во тој период беше дека да, се носат пресуди, но такви пресуди кои што во основа нема никогаш да се извршат. Но не се само четворица. Дипломатската служба е под МНР. Таму прашавме колку амбасадори биле под кривична истрага. Го добивме следниот одговор. Водени се 6 постапки против еден дипломат и 5 мина амбасадори. Една постапка против амбасадор е во тек пред Основното јавно обвинителство Скопје. На судскиот портал, каде се пресудите, не излезе еден таков процес. Амбасадор во Швајцарија до 2007 година, кога и е отворена истрага. Судскиот процес завршил 9 години после откривањето на малверзацијата. Амбасадорот е обвинет дека отворил собствена сметка во друга банка, каде биле уплаќани парите од македонските државјани за услуги добиени од амбасадата во Берн. Судот во 2016 пресудува дека амбасадорот е виновен. Го осудува на 2 години затвор условно, доколку стори кривично дело во наредните 5 години, или не ги врати парите од над 1,5 милион денари и повеќе од 25.000 евра во рок од 1 година по правосилноста на пресудата. Пресудата станала правосилна во мај 2016. Од тогаш почнал рокот за враќање на парите. Уште една работа забележавме во оваа пресуда. Се наведува дека поранешниот амбасадор има и македонско и швајцарско државјанство и живее на адреса во Швајцарија.
Нормалната дипломатска практика подразбира амбасадорите кои представуваат интереси на една држава да имаат само едно државјанство, а не повеќе, бидејќи тогаш не се знае чии интереси ќе застапува. Од МНР потврдија дека амбасадорот бил двоен државјанин кога ја представувал Македонија. Махмут Ибраими не е вработен во МНР, не поседува дипломатски пасош, имал двојно државјанство. Од завршените постапки, Махмут Ибраими во целост доплати досудениот износ. Износот од 1.561.145 денари е уплатен на 24.2.2019 година во буџетот на Македонија. Ова значи дека и покрај рокот од една година кој истекол на 1. јуни 2017, иронично, дента кога во МНР дојде новиот министер Никола Димитров, парите биле уплатени дури оваа година. Пробиен е рокот со што се отвора можност условната на амбасадорот да се претвори во активна затворска казна. Надлежните не ни одговорија дали судот или Државното правобранителство склучиле договор за плаќање на рати или одложено плаќање, со што државата би му овозможила на амбасадорот други услови поинакви од пресудата за враќање на парите. Но зошто на некои амбасадори им лепи рачето во државните финанси? Најголемиот проблем е што доаѓаат нестручни партиски кадри кои во дипломатијата гледаат луксус и престиж, а македонската дипломатија е многу далеко од тоа. Најслабо платените, ако не и најслабо платена дипломатска мрежа, и од тука партиските војници кои ќе отидат во странство очекуваат големи пари, оденаш се соочуваат со сосема скромни финансии и почнуваат да штрпнуваат од лево и десно. Во основа и не се тоа преголеми суми, меѓутоа се движат меѓу 30 до 50 000 евра, измама од таа категорија, и е очигледен доказ за оваа теорија дека они тоа го прават од очај и погрешни очекувања. Како два конкретни примери, Тодоровски ги посочи амбасадорите кои сега не живеат во државата. Не платиле одштета, не одлежале казна. Биле откриени во првите години од владењето на ВМРО-ДПМНЕ. Едниот е Пере Стојановски, кој беше амбасадор во Австралија, другиот е Игор Илиевски, кој беше и државен секретар во Министерството, противправно назначен, и потоа беше амбасадор во Чехословачка, во Чешката република. Да. А добро, со што стана со нив? Завршили судските процеси и како ве осуди? Јас колку што знам, обајцата се во некој вид бегство, едниот во една, другиот во друга држава, и наводно се води постапка против нив, меѓутоа ние не можевме да најдеме никаква документација во таа насока. Последниот шеф на дипломатијата од сегашната опозиција, Никола Поповски, не се појави на стручната дебата за професионализам на македонската дипломатија. Таму не можеше да одговори што мисли за актуелниот правец на неговиот наследник Димитров, ниту да одговори на сите оние забелешки и критики за назначување на амбасадорите во предходната власт. Работена во градинка во Демифисер, која што е патен, не случайно под председател на Унија на жени на предходната партија на власт, која што за само 11 месеци од работена во градинка станува генерален конзул во Мелбурн. 11 месеци. Вработена во градинка. Или примерот на едно момче кое што во моје време кога бев колега на Ивана работеше во собранието како советник, стана одеднаш преку ноќ амбасадор во Тирана. Но што е со сегашните амбасадори? Имаат ли грешки, пропусти или кривични дела? Тоа не се знае, затоа што со години не се врши нивно оценување. Парични награди и парични казни за амбасадорите не се доделени. Оттаму нашето барање до МНР да ни достават листа на шефови на ПКП-а кои извршувале функцијата во периодот од 2015 до 2019 и добиле оцена се истакнува во работата, задоволува, делумна задоволува или неа задоволува работата, беше одговорено дека не е вршено оценување на шефови на ПКП-а. Оттаму во овој период од 2015 до 2019 нема предвремено вратен шеф на ПКП. Но да се вратиме на оние што не биле оценети за успехот, но дошле под тупаницата на македонската правда. Дали ги издржуваат казните, дали ги враќаат парите за оштета? Епилогот е лош. Освен веќе спомнатиот двоен државјанин и амбасадор во Бен, кој ги вратил парите, сите други успеале да летнат од државата без да платат или да излежат ден затвор.
Двајца амбасадори немаат имот во Република Македонија и не може да се спроведе извршување, тие не се во земјата. Едниот е осуден на 4 години затвор и да плати износ од 943.952 денари. Вториот е осуден на 3,5 години затвор и 955.235 денари. Пресудите се донесени во 2015 година. Еден осуден амбасадор починал и не ја вратил пресудената одштета од над 4000 швајцарски франци. За поранешен амбасадор во Кајро, Египет, пак МНР се обидело да наплати побарување преку граѓанска постапка и да врати над 12.000 евра, но во 2016 година Врховниот суд го ослободил од таква обврска. Најмногу проневерил единствениот дипломат меѓу осудените амбасадори, ама и од него државата нема да добие ниту денар. Осудениот дипломат треба да плати 1.653.673,50 денари. Има 2 годишна условна казна осуда која нема да се изврши ако во рок од 4 години од правосилноста не стори друго кривично дело. Нема имот за извршување. Во сите овие казни, синдикалецот Тодоровски гледа пред се партиско превоспитување за непослушноста, отколку правда. Се работеше за некој вид внатрешни препукување и казнување. И следствено, имаше ситуации кога се почнуваше сериозно постапката, меѓутоа набргу се гледаше дека целта на таа постапка е да се дисциплинираат партиските војници. Предлогот е да се отвори МНР за внатрешни проверки и ревизии, пред се од синдикатот, но и обвинителството да се научи како и зашто да гони амбасадори. Јавното обвинителство покажа потполно неразбирање на методологијата на работа на една дипломатска куќа. Они едноставно мислат дека може тоа да го сведат во рамките на домашното право, а тоа не е случај. Но најважно е да се избрка политиката од дипломатската мрежа. Тој процес и натаму е тежок. И натаму, како што сведочеше заменик министер Жерновски, има кавги и викања и преговори, кога некоја партија сака да прати свој член за амбасадор. Но работите полека се менуваат. Пред 4 години, помалку од половината амбасадори биле професионални дипломати, а другите станале амбасадори затоа што биле истакнати во општеството или пак посакувани од својата партија. Во март 2019, над 70% од амбасадорите се дипломати од кариера. Но дипломатската мрежа и натаму има собствени црвени точки. Ви благодариме што и оваа сезона бевте со КОТ. Имајте убаво лето и се гледаме во септември.